три, четири, пет, пет плус. О, о, леле! Стара коска! Петко, подготвено е се? Се е подготвено, дедо Мите, можете да започнете. Јас сум подготвен. Полека, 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 дедо Мите, полека. Охо. Есенската дуња е жолта. Така. Мирисот нејзин ме мами. Ах. Во младоста со баба ми севда. Ах. Кога си седевме сами. Ох. Мирисот на дуњата вели: Баба Севдо, седни тука до мене. Есента е како мушмула зрела и така ќе си ја лапнам баба Севда цела. Ама ако ја лапнеш баба Севда, дедо Мите, ќе ти се слоши. Има многу за јадење. Петко, не ме прекинувај. О, извини, дедо Менде, извини. Крушките ти велат: дојди, гризни ме, сочна сум и зрела. Ама ако погледнеш, јас сум убава, како есента топла и зрела. Ама есента не е топла, дедо Менде. Топла е, Петко, топла е, мене ми е топла. Не ме прекинувај сега, дечињата, внимателно. Полека, дедо. Бронхитис, гихт и настинка. И настинка, склероза и грлобол и ушебол. Есента вели: пи чајче. Со мед. Со мед. Аве, Петко. Кивавица. Така. Повторно. Вртоглавица. Но тогаш, штом летото заврши цело, есента ќе дојде, чевелот се дупнал, се наполнил со вода и тогаш чадорот стар скинат, ќе го отвориме и вака, и тогаш ќе почне да дува, ветерот дува, дува ветерот, Петко, дува многу, дува, отидов, дува, Петко, леле, стара коска. Леле, поезијата! Поезијата е силна! Врела! Како цела недела цела! Јас и баба Севда се бориме секој ден! Супичка врела се пиеме. Дедо Менде, ќе не идува ветерот од оваа твоја есен. Бегај надвор! О, одиме! Одиме! Мораме, мораме да прекинеме! О, леле, дува! О! Два, три, четири, пет.